Тоа ние не сме патени. Се ветува цифри за телевизиите. Владата ветува цифри за телевизиите од други приватни компании, што е нонсенс. Како е тоа возможно? Од кои приватни компании тоа се? Од кабелските оператори. Аха, а сега кога сме кабелските оператори? Меѓутоа тоа треба да го кажат кабелските оператори, а не владата. Бидејќи сме во овој дел, кабелските оператори не сакаат да им плаќаат на пете национални телевизии никако, а 65% од гледаноста. Реално, до сега немало комуникација директна на ова поле, директна комуникација помеѓу телевизиите и кабелските оператори. Добро, но знаеме дека кабелските оператори сакаат да ги исклучат не само националните телевизии. Тоа е многу по-широко прашање од за кое што би можеле да има и многу повеќе простор и време. И не е добро само јас да дискутирам, да, и треба да има представници од медиумите и од кабелските оператори, но сакав да кажам дека владата апсолутно нема никакво законско право, ниту морално право да биде вклучена во такви разговори.